Чеки виде сега со овие руски гиганти, Газпром, да. Лукойл, Роснефт, тоа се системи кои се направени пред Путин на ово време, на Путин ја достигнал својата најголема сила, најголемата мог. Yes. Газпром е држава во држава, миленичен на Путин. Сочи го направи монденско место, бидејќи беше негова рожба, негова чедо. Што се тие системи? Газпром е важен, рецимо. Ко ради сада у Газпрому? Штрос-Кан, кој е био шеф, он е саветник Газпрома. А наш Динкич, кој е радио со Штрос-Каном у време кога ја он био председник Међународног монетарног фонда, е сада у Сбербанци, исто у Руској банци. Тоа су све руски људи кои су пребацивали новац. U stvari, prali novac preko Srbije, recimo, konkretno. Sviga, Toskani i Dinki. Da. Svega bugarkata Kristalina, Georgijeva, mislim, je načelo na MMF. Ние сите знаеме на заврските помеѓу Русија и помеѓу Бугарија. Иако вие тука во Србите велите дека сте мали Руси, сепак историјата малку поинако кажува дека Русија секогаш била на страна на Бугарија. А Бугарска ради са Русима најдублје. Бугарска. Tamo je jaka, recimo, teozofska loža, jaka u Bugarskoj. Znate kako, u Bugarskoj su službe, tu je KGB, CIA, tu su sve službe, a u Rumuniji je vojni deo, NATO. Tako su podelili, ali sve su u istočnim zemljama, pa da. Pa gde je ruska vlast ostala najdublja. Zato i KOS, odnosno vojnata služba na poranešnjoj SFRJ Jugoslavija, go praveše prevrat od Voromanje i rušenje to na Čaušesku od vlast. Tako je preko Vršca, pa da. Pa mi smo svi znali ovde, Čaušesku nije znao, mi smo znali da će onda padne mesec dana pre toga. Ali ostao od KOS-a, je ostao slovenački KOS, u Sloveniji je jak KOS i dan danas. I dan danas. I dan danas. I rade za Sloveniju, ali i za ceo region. Rade na celom regionu. Dugumina vela da je UDBA ostana najsilna vo Hrvatska, a KOS ostana najsilen во Словенија, и дека се уште преку Загреб и преку Лјубљана, тие може да делуваат на просторот некси југословенските републики. Да, у Загребу, како би рекол, тама е Устач, тама е Перковиќ. А тоа су увек били јаки, јака е таа КГБ линија е била јака у Загребу, у Хрватској. Тоа е још од Стеве Крајачиќа. Steva Krajačić. Pa onda šef kabineta Steve Krajačića je bio Budimir Lončar. To je onaj ministar Budimir Lončar. Za nadvorešne rabote. Pa da. A šef kabineta Budimira Lončara je Sonja Biserko bila. Ko je svega kaj vas? Ko je sada? Pa da, ona je Ruska. To je to što ljudi ne znaju. Oni kada je protiv Srba, ona je Zapad. Ma nije Zapad. To je direktna linija. Ne li za neja važi? Оценката флоскулата дека е антисрпска, антируска, дека е Сорос варијанта. Па јесте антисрпска, али е руска. И добро, шо ке прави Сорос сега? Па да. Има ли Сорос употребна вредност повеќе? Сорос е исто руски, само што е преклопен со Енглеском. Тоа е Енглеско одделение руске службе, тоа е Сорос.